Почитувани гледачи, добар ден, добра вечер. Се добро дојдовте во уште едно ново издание на Пун Погодок. Се надевам дека и ова емисија ќе го задржиме вашето внимание со нашите рубрики. Добро вечер и од мене. Секако ќе бидеме интересни и денес. Вие ќе ни помогнете. Имаме многу рубрики, многу разговори. Заедно со вас, мислам, предпоставувам. И што би рекол друго, освен гледајте, не останете со фреквенцијата на телевизија Сонце. Ова емисија, да не заборавам веднаш на почетокот, имаме и типувања. Наш верен придружник, соработник е Спорт Лајф во Божуволниците. Доделуваме ваучери, имаме табели за и двојки за типување. Па се надам дека овој пат имате повеќе среќа. Да. Добро, почнуваме стандардно со најава и одјава, што би рекол, од минато и идно коло од првата и втората македонска фудбалска лига. Одиме кратко, одиграни надпревари во средата, Беласица Ренова 3-2, Македонија Ѓорче Петров Шкупи 1-0, Вардар Работнички 1-1, Шкендија Силекс 0-0 и Академија Пандев Победа 4-0. Освен тоа што Беласица тргнува овие 5-6 кола последниве не знае за пораз. Ако играше вака цело првенство, до сега ќе имаше највеќи бодови у свет, ми се чини. Да. Како да е, другото горе доле очекувано. Се сложувам. Сега следното коло Ренова, Академија Пандев, Победа Шкендија, Сидекс, Вардар, Работнички, Македонија Ѓорче Петров и Шкупи Беласица. Да ја разгледаме малку табелата, до крајот имаме уште Три кола. Во игра се уште 9 бода. 9 бодови. Шкендија е непрекосновен на првото место и нов шампион, освен ако фудбалската федерација на Македонија не ја казни за на нели испитување на надпреварот поразот од Беласица беше? Па поразот од Беласица и не знам дали ќе најдат замерки околу прославата на титулата. Како и да е, тој пораз може да однесе 9 бода. Дефинитивно. Може да однесе 9 бода, затоа и вака кога го зборам ова малку ми е така смешно, не ми замерите. Да. Мисля, че не дека... Нема се плашање, случи тоа, плашање, нели, врапци со празна пушка. Да. Вардар е втор. И со големи шанси да остане тука, без оглед што само 4 бода застанува за Академија Пандев. Која официјално е во Европа искочена. Ете така, и тука завршуваат сите овие трите екипи. Дилеми околу сетот. Со тоа што нели Академија Пандев, ако го освои купот, четвртиот ќе оди. Ќе оди четвртиот, меѓутоа тука е многу интересно за Македонија Ѓорче Петров, пошто е Ѓорче Петров. И која што исто така може да го освои купот, па да извиси Шкупи во целата ситуација. Дури и Ренова има шанси. Да? И Ренова и Македонија Ѓорче Петров имаат шанси, затоа што Ренова е на петата позиција со 42, Македонија Ѓорче со 41 на шестата. Тоа што ако се Македонија Ѓорче Петров... Да, меѓутоа ете и Работнички е во игра на некој начин. Работнички е ни таму, ни ваму на седма работнички позиција. Работнички е во игра за обстанок. Добро, ќе видиме, да. Особено ако сега последниот надпор со Македонија Ѓорче Петров не победи дома. Да, тоа ќе биде интересен надпор. Тоа ќе биде дефинитивно крај. Бидејќи ќе претпоставувам дека Беласица ќе победи со Шкупи. Не претпоставувам веќе ништо, не знам да ти кажам. Да видиме дали ќе се случи тоа. Сега Шкупи брка Европа, се надева на Академија Пандев дека ќе освои куп. Шкупи не брка ништо. Не брка. Шкупи сега си чека. Да, апсолутно се сложувам. Шкупи да. Сега чека, доволно е со Ренова, ајде за тоа четврто место, меѓутоа, јас пак ќе ти кажам дека четврто место нема да носи ништо. Добро. Тоа е моје видување, така, сега не може така. Да е точно, нели ова важи само за мене. Така си е. И тука да за Шуме работува, победа е веќе второлигаш, Беласица и Силекс се борат за она второ место од оздола, кое што води директно во така е. До избегнување, мислам се борат, да не сватиме погрешно. Да. 37, 38 и 40 бода сите се во игра, па дури Македонија Ѓорче Петров, меѓутоа Македонија Ѓорче Петров има фидбек, не се бидам за неја. Одиме со втората лига. Взимаш исток или истокот? Истокот ќе го земам. Добро. Кожов Гевгелија Детонит Јуниор 2-0, Каменица Саса Плачковица 2-1, Вардар Неготино Партизан Обрешани 2-0, Кидго Пехчево Борец 0-0 во првото дерби минатото коло и Брегалница Тиквеш 0-0 во второто дерби. Што би рекол јас, како заврши на преворот, очи од Ацо Шопов, порано тоа е кладеуничарски муавет,
Да, кога ќе те бутне една и ќе заврши 0:0. Во следното коло, Детоните јуниор Вардар Неготино, борец против Брегалница. Победа значи и конечно официализирање на прва лига за борец. Партизан Обрешани Каменица Саса, Тиквеш Кавадарци Кожув надпревар, кој значи за Тиквеш официјален бараш за првата лига, нели, односно со од западот второлигашот, па ако бидат подобри играат со третиот од кој ќе биде од првата лига од доле на табелата. И во последниот надпревар Плачковица против Кидго Пехчево, све е јасно околу табелата. Борец е прв со 60 бодови, Тиквеш Кавадарци 53. Брегалница е на третата позиција со 48, Кожов Гевгелија има исто толку бодови, но нешто послаба гол разлика. Пети е Кидго Пехчево и вториот дел на табелата од 6-то до 10-то место. Плачковица, Детонит јуниор, Вардар Неготино, Каменица Саса и Партизан Обрешани со голема негатива за разлика од првите пет кои ги прочитав. Во втората лига Запад, гостивар Лабуништа 2:2. Генчкалемер Спорт, нели како се вика, да. Гоблен јуниор 2:0, Перистер Струга Тримлум 1:1 и Тетекс Кораби 1:0 и Скопје Влазерими 1:0. Во следното коло Влазерими Генчкалемер Спорт, Лабуништа Скопје, Струга Тримлум гостивар, Гоблен јуниор Тетекс и Кораби Перистер. На табелата веќе е прволигаш, може да го прогласиме, нели, Струга Тримлум. Лабуништа е втора со 40 бода, 10 бода помалку од првиот, Ногоета, Перистер трето место 35, па следуваат Скопје гостивар Влазерими, Кораби Тетекс, Генчкалемер Спорт и Гоблен јуниор 21 поен има Гоблен јуниор, не знам дали ќе успее да се спаси, веќе голема е разликата, не може да се спаси дефинитивно. И тоа е тоа отприлика, за нас е битно дека Струга добива прволигаш. Да. И тоа е што беше на Лабуништа веројатно ќе игра со Тиквеш во нај бараш надпревар. Да, сега тоа е тоа, ќе биде во секој случај интересно. Јас практикувам, значи, отам потам, а да видиме прво оние што ми се дефинитивно прволигаши, тие ми се интересни, ја ти кажам. Така. Пред да ја поставиме темата, ја ќе кажам денеска дека е роден ден на Кирил Лазаров, па ќе му честитаме, нели, на нашиот најдобар ракометар, среќен роден ден, како и на најстариот фудбалски клуб, кој ми се чини дека вчера беше роден ден, Љуботен. Да, кој влезе во, нели, таа алеја на клубови со рамо до рамо, што би се рекло, со Ноц Каунти и сите оние кои се најстари во нивните сега, земји. Кога веќе честитаме роден ден, не знам да честитаме уште еден роден ден. Да честитаме. На најголемиот македонски шоу мен, како вика, шоумен тренер Лазо Лечиш, кој што наполни 80 години и вчера собра огромен дел од некогашното југословенска елита. Точно, тука беа тренери, кошаркари, веќе прочитавте да не утврди Чулман, Плешиќ, Јанакис, Ковачевиќ, Дамјановиќ, значи, Кичановиќ, Князев, Гешовски, Василевиќ, значи Малковиќ, Дуда Ивковиќ, Ѓорѓевиќ, да. Новосел, нели, да, Плејада. Да, многу, Плејада, околу 50 на гости. Да. И меѓу другото, еве кој ќе биде еве темата, кој ќе биде председател на КФМ, и меѓу другото сите двајца, односно сите тројца. Јас не знам, намерно реков сите двајца, бидејќи ќе ги знаеме господинот Тимелковски и Перо Антич, дека се кандидати официјални, уште не знаеме што е со Пеце Нумовски. Што е со Пеце Нумовски? Ете, се прочита, се слушка дека, ете, он се пофалил дека пак ќе биде председател. Ќе видиме, значи... Тоа значи дека е кандидат? Па не знаеме, гледаш, со него никогаш ништо не се знае, значи... Среда, 15-ти, добиваме нов председател, како и што. Дали ќе биде све кој што треба транспарентно, во рамките на фер кај нас, ќе видиме изборот како ќе се води и ќе бидеме присутни. И кога сме веќе, кај Лазо Лечиш, јас морам малку и се задржиме на 3-4-5 минути на него, сепак заслужува. Добра. Една таква кошаркарска легенда. Секако. Значи, покрај она што го правил во текот на кошаркарските, нели, денови како тренер,
знае да угасне светло кога ќе губи неговата екипа работнички, па додека се средат, кога се во серија противниците. Го знаете случајот со Шарпланинецот, што го донел во меѓународна следба, па со подличката на сопругата на председателот на францускиот клуб и така натаму, сето тоа го работат со понудата на Жеравица да ги сменат местата кога губил нека работнички со Партизан и така натаму. Мето јас си морам, Игор, ќе ми дозволиш минутка две, да. Само донарам лично искуство што ги имам со господинот Лазо Лечич, значи кога почнав како новинар, уствари прв пат се сретнав со Лазо Лечич негде 70 и некоја година, кога татко ми однесе на кошарка на работнички, беше Лазо Лечич и така, пошто се познавам, одаде две карти, ама веднаш над клупата на работнички, значи кај што шикува тајм-аут и така натаму. И сега работнички нешто губеше, не знам се одреше, беше Звезда или Партизан, веќе не се сеќавам. Работнички губи, се вика. Се урла. Се урла, Лазо вика, играчите не го слушаат и свика тајм-аут. И вика, доаѓаат играчите и он, како што си е писан јазик, кои што го знаат, го знаат. Прво еден репортар од Мајко Шајко и така натаму на сите и вика, ајде, пошто кога зборувам ја, вика, вие не ме слушате, сега вие зборувате, ја ќе се до настраници седна. Да. И играчите го гледаат, сега Радулович, Луковски и така натаму, Буштр, сите го гледаат што ќе биде, како ќе биде. Он си остана, мото, лоен си го отседа таа, си 8 минути се чута, влегува играчите победија на крај работнички. Сега да кажам на психолошка, еден психолошки потез, мислам не е тоа ништо непресметано, сето тоа мој работел во глава, сепак да. Беше врвен овој велемајстор би рекол на за кошарка. И вториот случај кога требаше да се за каков човек сега да сватат обичните условно речено некои што не се него познава. Што него познава доволно за каков скопски фрајер, ајде да кажам се работело, пошто е роден Скопјанец, не? Се скара едно време со еден познат бизнисмен, кој што беше пум пари уште тогаш, и ќе ги мири тогаш деканот на факултетот за физичка култура, господинот Димитар Циев, покојни сега, нали? Легенда исто од Бојкарска во Македонија. Седнавме на новинарите ние сите и почнува Циев дипломатски, почнува вамо таму. Нешто не им кажа, опам, вие сте спортисти, вие ова треба да дадете. Му се смачи на, после 5 минути монолог на Ноција, му се смачи на Лазо века, абе, дај престани ти од Струмица, ти ди мене ти ме мириш. Кој те знае, века тебе, пази, со каква дрка спрека. И ќе морам да употребам простите ги прочитувани гледачи, ти ли мене, века, ќе ме смируваш со овој копилј, века, овде. Значи, скопски жаргон, дефинитивно. Сето тоа е Лазар Личич. И си стана, и си отиде, и не остане така. Последна недоладена го убедија некако да дојде. Се смирија, очекуваме некој пола саат, саат, за 5 минути како готово, ајде, ајде, каде си одиме се. Идеме, и се ништо знаат каде идеме пешки, одиме од Факултет за физичка култура до центар. И они што знаат сега каде е Факултет за физичка култура, знаат дека преку сила, со пауза за цигара, за 10-15 минути нога по нога ќе стигнеш. Максим. Само треба да пресечеш железничка станица. Так. Стара. Кога почна Лазо? Здраво Петко, здраво Станко, здраво овој покрај си, што си, вамо тому, саа типо. Така. И ми кажа, добро бе Лазо, па не требаше на кафе да се нема, више време за извеште и нема. Ако не им се јавам, или ако не им направам муе, Скопјане се и кај чурок, луѓи утре нема да им прават муе бе. А замислите ли на другата страна бе фучаршија? И рекам, секоја чест, значи на вистина се знае каков човек жива, за каков, легенда. Да, за каква легенда се работи. Се доби впечаток на неговата прослава дека сите овие кои беа гости, како да има надпревар кој ќе каже повој зборови за него, така јас го согледав сето тоа. А наспроти оваа тема, кога веќе почнавме со фудбалот, да не изумиме, ќе продолжиме и со кошарката и ако се јави некој околу темата, со третата лига Исток, добро. Која тука има различни дати, не си играло, не знам што. Овче поле, Рудар завршило 3-1, а Слога Виница Малеш завршила 6-1.
Слога Виница е последна убедливо со 13 бода, не знам како победила 6-1, секој случај. Меѓутоа, оно што е интересно за следното коло, колку ФФМ се грижи и од тоа што им вети на трета лига исток, дека нели сите знаеме првите чекори, некој кој ќе се роди во такво населено место, дека ги прави првите фудбалски чекори во таква лига, односно така, понизок ранг. Е, сега што се случува, Брегалница сениори против Овча Поле, нема да се игра. Работник Џумајлија Слога Виница нема да се игра. Малеш Кежовица нема да се игра. И имаме еден надпревар, Осогово Рудар, само тој ќе се игра, затоа што три екипи веќе не сакаат да играат по вакви правила кои ги наговести ФФМ, особено што се осеќаат излажани од федерацијата после она емисија која имавме нели за со Штерио Георгиев, нели представникот на Овче Поле. Сега дефинитивно не играат. Дефинитивно и сега имаме ситуација некогаш ќе се игра еден надпревар, некогаш максимум два, а некогаш еве три нема да се игра. И сега фудбалска федерација ќе се повикне на тоа дека се дигне не повеќе од 70% од колата демек, во лигата и ќе го прогласи Осогово за овај шампион, меѓутоа ова еве го 21-ви. Доаѓа, ако ќе видиме дали веќе помина времето за усогласување на статутот, бидејќи тоа може да се направи само на собрание. Така. Фудбалската федерација, односно управниот одбор требаше да свика собрание, не го свика, тоа единствена опција сега е окинувањето на решението за дејност спорт од агенцијата за млади и спорт. Па ќе видиме што ќе се случува потоа. Значи, сите термини се прегазени веќе. Очекуваме за овие 10 дена да се случи тоа што треба да се случи, па да видиме, се надевам дека веќе ќе треба да не очекуваат подобри фудбалски дена. Што мислите, почитувани гледачи, дали Петар Румовски ќе се кандидира повторно или ќе имаме битка помеѓу двајца, помеѓу Владимир Темелковски и Перо Антиќ? И доколку би се кандидирал и Петар Нумовски, што мислите кој би победил ете во еден таков надпревар, можам да кажам, односно кој ќе го даде новиот председател на Кошаркарската федерација на Македонија, каде што се вртат од 1,5 до 2 милиони евра. Во очекување сме на информација по која основа се дадени на почетокот на мандатот на Петар Нумовски, на која основа се дадени пари од ФФМ во КФМ, кај ни цвета домашниот фудбал и лигите, еве дури и екипи не играат. Да, па тогаш се дадени сума на пари, не интересира нас на која сметка. Прашуваме, праќаме мејлови во очекување на одговор сме. Добро, дали имаме гледач? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Да, се јавува Лукаровски Пете. Повелете. Од Битола. Неколку пати сум имал можност и привилегија да ве слушнам. Прво да ве поздравам вас како домакини Игор и Петар. Благодарам. И да им честитам роден ден и на Кија Лазаров и на господинот Лечич и уште долги години да се живеат и на фудбалскиот клуб Љуботен. Така е. Така е, да. Нивно име. Што се однесува до темата, кој ќе биде председател? Добро. Никој не знае кој ќе види, може би некој знае таму горе од тие истанци големите. Мој фаворит е господинот Перо Антиќ. И ако не биде, ќе видам длабоко разочаран. Видовме што направи Пете. Секоја честна неговата кариера кошаркаска и човечка, да речам, или каква и да било. Так, так. Меѓутоа, мој кандидат е фаворит, усвари. Господинот е една маркантна личност, една инводредна кошаркаска личност и спорска. И Пете човечка. Так. Така. Толку од мене, сакам да ве поздравам уште еднаш. Благодариме. Фала. Ви благодарам и јас. Благодарам, Пече, што редовно не следиш и што е вака учествуваш во нашата емисија. Значи, немаме ништо. И пред Пече Нумовски, и после Пече Нумовски имаше кошаркари. Така е. Ако мене ме прашаш, пошто јас сум малко на постара гарда, нели? Да. Значи, Благоја Георгиевски беше многу подобар кошаркар. Условно рече, многу подобро кошаркар. Пеце стана председател и беше прогласен за кошаркар на векот поради титулата која што е освои Европска, нели, со Југопластика. Меѓутоа, Радивој Курач освои, мислам, со ФСП. Да, како и да е. Меѓутоа,
Антич го надминаа, освои три титули, па играше во НБА и така натаму. Значи, меѓутоа беше на клупа реално, да бидеме покрај таа плејада на играчи во Југопластика. Имаме режија ниво дека имаме нов гледач на линија. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Повелете. Јас ве гледам во секоја емисија. Благодарам. Јас како гледач, вас ве прашувам како спортски новинари, по ваше мислење, што мислите вие дека кој ќе биде претседател? Не ми значи ништо това, кој ќе биде председател на Кошаркарски сојуз на Македонија. Ама ништо не ми значи. Ако нема добри утакмици, ако нема добри натревори, ако нема публика, све е узело кој ќе тоа, само ќе биде, ќе се избере, само ќе се фрла пари, ќе зима тој председател пари и ќе немаш. Еве вас се прашам вие, кој мислите дека може да биде досвој? Ајде на тоа прашање да одговорам јас на овој начин, може ли? Значи, кога сега во последно време многу често се употребува кој ќе отвори пандорината кутија и така натаму. Кога Пандора ја отворила кутијата, излегле сите зла на светот од неа. Меѓутоа, на дното останало нешто. Надежда. Што значи? Што сакам да кажам? Имаме нешто што е веќе видено и имаме нешто што треба да биде. Значи, имаме надеж дека ќе биде подобро со нов председател. Кој да е? Тоа е мојот одговор. Значи, не знам дали ќе биде подобро. Меѓутоа, во оваа ситуација имаме надеж, доколку се избере да кажеме, се извинувам, Владимир Темелковски или Перо Антич, во случај, го тргам на страна Петце Новоцки, пошто е каква е кошарката, за неја веќе видено, имаме надеж дека ќе биде нешто подобро. Имаме надеж, велам. Не тврдам дека ќе биде подобро. Ама и кога Петце Новоцки се бирал за председател и пред тој имало председател на Кошаркарски и тогаш се викале еве ќе се промени нешто, ќе има некоја надеж. И сега надеж и ние се ќе бидеме во надеж, а никакви резултати нема да се постигнат. А што да правиме? Ама бевме четврти во Европа. Една консултација на онакото. Дали се сеќате кога се јави на утакмицата, вашиот колега е навивач за Барселона? Добро. Што се случи во фудбал, ти сум се откажал више, никога да гледам фудбал, ни Барселона, ни Манчестер, за ништо. Во ниено правило, во ниено во спортот, по сите правила и пропуси, па ти не може на Барселона да изгуби 4 гола, да прими, тоа е, а што тука има направено некои си проневери кои се прават и во запад се прават и онакото. И сум се откажал во... Ни фудбал, ни спорт, ни кошарка, дали имам ништо, па не нема може... никакво мерање, брате. Не можеме да укинеме, па ќе останеме ние без работа како спортски новина. Нема ништо ова све. Абе, не може ти Ајакс да води 2-0, да губи 3-2, 96-та минута, бе. Логички, под ниједна закон на фудбал, на спортот, не може да се случи тоа во никој закон. Сега да тоа. Барселона играше со втор тим, немаше да прими 4 гола. Сега да тоа што знам која другата страна си бил спортист, знаеш дека спортот е една чудна направија. Ќе правиме обед, само ќе си правиме вака, ќе се јавуваме, ќе си коментираме ние како гледачи и вие како новинари, а ништо нема да се подобри. Еве нека дојди Перо Антич, се се согласувам. Играл човек во кошарка, играл во Звезда, играл во Америка, играл професионален кошаркар било на гото. Али ако се смени нешто, јас не знам што да ви кажам, дека мисля, че ни со ваков начин на работа и со вакви финансиски средства и со несредени работи некои во клубови, во Кошаркарски сојуз на Македонија, не може да имаме напредок ние. Добро. Се согласувам, Мишел. Меѓутоа, ако не веруваме дека ќе дојде некој што ќе може да направи нешто подобро, тогаш ја не знам. Дај да укинеме се во Македонија да си играме джамли. Кратко би му кажал, да, кратко би одговорил на следијам начин околу и Кошаркарска, кој ќе биде председател и околу Барселона. А точно е дека сум навивач на Барселона и тоа страстен, може од мојата 6-та година, од која сум дознал за фудбалската игра. Меѓутоа, ајде вака првен на првото. Првпат се понуди програма, значи програма која дава, како што каже мојот колега, надеж дека ќе дојде на подобро, дека нема веќе да биде све едно исто кој ќе дојде председател, само колку да дојде на функција. И она што мене ме радува е затоа што во таа кошаркарска федерација се мотаат некои 1,5 милиони до 2 милиони евра, барем такви се нашите сознанија,
А што се однесува до Перо Антич, сигурно не му е дојдено за да биде председател за Пари, според мене. А тоа што го искоментиравте во однос на Барселона, само ќе кажам дека вторник, среда и четврток, овие три дена оваа недела, сосема заслужено помина екипите, меѓутоа поголема фудбалска неправда и во заграда суровост, јас немам видено и не знам дали ќе видам, и едноставно им честитам на тимовите кои поминаа во финале, што е тука, а Барселона треба да прави голема реконструкција. Реал. Треба веќе. Да, треба и Реал ќе прави реконструкција. Па е, си прави, го зема Де Јонг, не е проведе чим биде. Ке видиме што ќе биде. Е, сега, 4. и 5. мај имаше убав настан кај нас. Ја мислам време е да го најавиме, ајде, да го пуштиме прилогот. А Европској куп во традиционално карате, нашата камера беше тамо, па проследете што снимивме и што за што станува збор. Репрезентација во традиционално карате на Европскиот куп, што се одржа на 4. и 5. мај 2019 година во Скопје, најуспешна репрезентација со освоени 30 златни, 27 сребрени и 29 бронзени медали во јуниорска, кадетска и детска категорија. Најуспешни надпреварувачи на Европскиот куп со освоени по 5 златни медали од Македонија се Мила Саздова во јуниорска, Антонија Белзалковска во кадетска, Иван Трпковски, Камелија Недев и Мате Мангаровски во категорија за деца. На второ, трето и четврто место по вкупен број на освоени медали беа репрезентациите на Романија, Кипар и Чешка. На Европскиот куп учествуваа 178 надпреварувачи од 9 земји. Европскиот куп го отвори спортскиот директор на МОК Владимир Богоевски, а своје обраќање има и професорот Венцислав Недев и доктор Дејан Недев, кој како генерален секретар се обрати во името на Европската традиционална карате федерација. За самиот настан може да се каже дека беше организиран на високо ниво, со што го потврдија и сите гости, земји и надпреварувачи кои беа дел од самиот Еврокуп во традиционално карате. Особено се истакна и големо задоволство на судиските одлуки во борбите и катите. Главните виновници, семејството Недеви, за нашата камера исто така дадо изјави, па да видиме што кажаа. Деа, не веќе повторно тука, оно што го разговаравме во емисијата, нели, конечно се остварува на дел, оно што го најави. Првојот традиционален куп шампионат во карате. И како што можеме доловивме тогаш во емисијата, ова е од официјален карате. Да, точно така. Значи, во моментов се држи Европскиот куп за, во традиционално карате за јуниори, кадети и деца. Денеска започна најмладите, односно децата. Децата се поделени во 4 возрастни категории и настапуваат во сите постоечки дисциплини. Тоа се катата, кихонот, кихон, нипон, кумитето, екипно и поединачно ката, тим и ембу. Така да морам да истакнам дека шампионатот е доста добро организиран и има доста голема посетеност. И мора да истакнам дека дојдени се најквалитетните репрезентации од Европа тука, и исто така сакам да истакнам дека нашите надпреварувачи од Македонија се спремаат до веќе 3 месеци за овој шампионат континуирано секој ден. Очекуваш? Мора да кажам дека до сега според освоените резултати и медали ние сме најдобра нација, најуспешна нација на овој Европски куп. Ако имаме репрезент како тебе, нормално дека ќе бидеме, во тоа не се сомневаме. Е, сега ќе трае 2 дена, денеска или 4. и 5. мај. Утре што се очекува да се случува на 5. Вака, утре е, по програмата се предвидени да настапат кадетите и јуниорите. Исто така во прво, најпрво во поединичните дисциплини, во ката, кумите, кого, кумите и фукуго. И после тоа на програмата се екипните дисциплини, ката, тим, кумите, тим и ембу. Исто така во сите возрастни категории ние имаме наши представници и јас се надевам дека како денеска, така и утре ќе бидеме едни од најуспешните, ако не и неуспешни. Така, и се очекува во најавата, слушавме дека се очекува дојде и господинот Јорга. Да. Тоа ќе биде веројатно и голем чин што ќе присуствува. Точно така, значи тој една, спомнахме една жива карате легенда, кој што оваа година ќе прослави 80 години,
и е, можам да кажам, најголемиот виновник кој што каратето денеска постои на овие простори, бидејќи тој заедно со неговиот брат во далечната 1967 година за прв пат го држа првиот карате тренинг во кај нас, во Македонија, заедно со професор Атанас Кајчевски, кој што е основоположник на македонското карате. До нас е и господинот Венцислав Недев, еден од живите легенди на традиционалното карате кај нас. Само што започнаа борбите, катите, колку сте задоволни од отварањето и какви се очекувања? Па, имаме и предводни елиминации, сега свечено отварање и ќе привршиме со овие категории за деца денес. Следи доделување на медалите на победниците. И она што мој заклучок од овој надпревар е што гледам доста деца квалитетни. Има голем потенцијал и што е најважно, ги знам и нивните тренери кои се исто доста активни и учеле од најдобрите, оно што го кажав, најдобрите учители на светот. Така да конкуренцијата е голема, али сепак имаме искусни суди и ќе искристализираат нијанси кој е подобар, тој ќе освои златна, тој малце сребра, бронза. Ме интересира, значи, што се очекува, ова е прв пат кај нас да се организира, да речем, ако не се лажам, меѓународно, или? Не. Нашата федерација, ова доаѓа као четврти. Значи, имаме сениорски, официјален европски шампионат, 96-та, 94-та имавме, тој беше за сениори, кадети и јуниори, а 94-та имавме само за јуниори и кадети. Балкански шампионат имавме 97-ма година за сите категории, за деца и за јуниори. Многу време помина. Што значи ова сеја за каратево и дали можете поголем шампионат има сениорско или какви да те светски и европски? Сега сме во многу поповолна ситуација со оглед на тоа да имаме функции во светската и во европската федерација и можеме полесно да се избориме за да организираме некаков меѓународен шампионат, а целта наша е да организираме светски шампионат. Тоа ќе го направиме или наредната година или преку наредната година со оглед на тоа да за наредната година се јави еден јак кандидат од Чешка, ќе биде во Прага. Значи веќе се планира на такво нешто големо. Да, затоа што светски шампионат немаме организирано. Другите скоро сите ги имаме организирано. Втор ден од европскиот куп шампионат во традиционално карате со нас е Алјоша Недев, многу добро познато име, а наш репрезент во тоа карате со многу медали. Меѓутоа, ново европски шампионат и си еден од главните судии, ако не се лажам. Па еден рекапитулар како помина првиот ден и што очекуваш од вториот ден? Па така, значи денеска во издание на судија, на арбитар кој ги одредува, значи ги гледа на самите надпреварачи по младите категории. Првиот ден добро се одвива настаните, значи се поминаа многу дисциплини помеѓу по младите категории. Денеска не чекаат кадетите и јуниорите. Јас се надевам секој помине во најдобар ред, затоа што мина претходниот ден, значи се помина, значи регуларно, многу добро, значи беа дисциплините, немаше никакви корекции, честно судиите си ја судија, си извршуваа својата работа. Значи сите се задоволни? Сите се задоволни, значи најдобрите победија, ги постигнаа резултати, немаше никакви гонења. Што е најважно, немаше никакви повреди, значи, во тие спортските борби кои ги работија по малите деца, значи, многу внимаваме на тие работи и се помина во најдобар ред. Се надевам дека исто и денешниот ден ќе помина на тој начин, значи, да ги поминеме и по старите категории. Само ме интересира, знам дека те чекаат да се почнат борбиве, ме интересира дали има судии од кај нас или од другите земји? Значи, има од сите земји што се пристигнати овде.
дека меѓу главните суди, како што сум јас и кипарскиот судија пристигнат од Кипар. Да, порегуларно не може да биде. Значи, буквално сите репрезентации што учествуваат денеска се задоволни од одлуките на судиите и од судењето беше фер, коректно и најдобро секогаш победува. Како помина Недеви, Академија Недеви, школата работнички, сега не знам дали и така, меѓутоа знам дека имате екипа, како помина? Значи, екипата постигна доста резултати, не ги знам точно медалите, ама имаше многу златни, сребрени, бронзени, бидејќи бев од другата страна, не можев да водам евиденција на тоа. Друг беше одговорен за нив, али нормално, да, задоволен сум, нормално, пред да почне такмичењето, ние бевме со нив во сала, ги припремиме, ги спремиме и децата си го заслужија тоа што си го постигнаа на овие такмичења. Многу среќа и се гледаме. Ете еден убав викенд, беше да. Тоа. Убав скуп. Ова, да, одлично, 9 земји. Беше организиран од Недеви, Академија Недеви, така? Така, му доаѓа Европски куп. Македонија е организатор, да. Меѓутоа, нели, бидејќи Недев е во тоа високо тело на Европската традиционална карате федерација. Ете, се имаме... Што треба да се искористи понатаму? Ете, така. Во секој случај мора да ги искористиме тоа, ако сме паметни. Да, не беше мал настанот 9 земји, 177 натпреварувачи. Во секој случај. Да. Тоа беше тој прилог. Е, сега дали е време за типоите наши? Што мислиш, Перо? Ајде да име овој, овој викенд, гледачи, знам дека чекате. Ова, драги гледачи, одиме... Телефоните во раце, така е, ваучерите чекаат, Спорт Лайф е волен да ги даде. И препишете ова коло од нас, ја и Перо Преска заедно некако ги правевме, нели? Све се жалиш дека јас ги правам. Сам ја ги нагаѓам, сега да видиме што ќе биде. Да, ние сметаме дека сега ќе имаме од овие 8 типа дека 7 минимум ќе погодиме, па ајде реже одиме со тикет еден. Заради успеот нема да биете. Ајде телефоните во раце за ваучери, а нашите предлози Перо у тикет еден. Атланта Дженова, кец, апсолутен кец тука. Пишете и кружете одма за Лига шампиони на Аталанта. За Лига шампиони треба на Атланта, Леверкузен Шалке, интересен натвор на Леверкузен му треба за сега брка Лига шампиони? Така е, традиција 3+, брка Лига да, Европа. Лига Европа, да, 6 и 7, кој е на табела. Шалке веќе се извади од оној, от... или уште не види како е на табела. Да се, ќе провериме, меѓутоа знам дека Шалке уште е во опасна ситуација. Не е во толку трагично да, како шест... пред месец дена. Така. Значи, меѓутоа очекуваме голови. Има Лајпциг, Бајер Мюнхен, против Бајер Мюнхен играат сите ова, фес. Јако не верувам дека Лајпциг ќе биде исклучок, особено што и Лајпциг веќе обезбеди учество во Европа. Да, Леверкузен, значи, е во Лига Европа, меѓутоа брка Лига на шампиони со Франкфурт. Да, затоа реков. Да, а Шалке, што се однесува, е 15-ти, што значи уште му гори. И меѓутоа не му гори толку од причина што има уште две кола обезбедени обстанокот. Штутгарт, Нимберг и Хановер веќе се патници во втората лига, затоа што разликата е 8 бода, а има до крајот уште две кола. Тоа значи ти игра растоварено, чисто на голови. Апсолутно, да. Сенте тие Монпелје, е тоа е нешто што се игра вечерва. Тоа е денеска. Тоа е исто одма. Пишете и кружете. Пишете кец. И кружете одма. Да. Ако не верувате, 3-0 типувам јас. Јавете се во поведенот и кажете ми, поима немате. Ете, така. За првиот и за четвртиот. За другите може да ги промашиме. Меѓутоа, Атланта е кец и Сентетиен кец. Тим еден, што сакате, добивате. Одиме со тикета, два тикет, понуда. Брајтон, Манчестер Сити се решава титулата. Титулата се решава, да. Ако имате куќа и стан, вложите ги, ќе добиете гаража. Колку е таму 0,0? Знаеш како ви кажав преска, нели, кога кажувавме втора лига, очи од Ацо Шопов 0,0 како заврши. Да. Има уште еден муавет, кладелничарски, кој има ваков некој тип, например, као Манчестер Сити, кој ќе прашаш некој, кажи еден тип, вика, ова, као крстот на водно, вика, како што се гледа, вика, така и ова, вика. Да, меѓутоа, па, тогаш кога најмногу треба, тогаш па и мнозу се врзуваат, меѓутоа, не верувам дека Брајтон е екипа која што може да го спречи Манчестер, дефинитивно. И ако најавија дека ќе играат за Ливерпул, нерешено ќе пробаат да извелат. Тоа се најавите на Брајтон. Да, ти може сега Ливерпул да рече милион евра да дам како премија, јас меѓутоа. Да, јас. Дабе, јас. Дефинитивно мислам. Марси,
Лион. Марсеј, не, знам дека игра со Лион, меѓутоа размислувам на 3 плюс дали можеше нешто да се смени или да не се смени. 3 плюс е затоа што дерби традиција кажува, Марсеј веќе падна оваа сезона, пропадна сезоната, се а чека Лион американски, да. Се чека американски пари, се чека можда и колапс на Пари Сен-Жермен, па се зборат сега и шиците дека можда Марси им е поинтересен. Ќе видиме, тешки муавети и гласи нима во Франција околу таа тема. Торино со соло уште еден надвратка што можете дефинитивно кец да го одиграте. Особено што Јувентус сега игра со во гости. Јуве игра, да, само момент. Само момент, мислам, играше со... Јуве игра у недела само. Со Рома. Рома-Јуве. Рома-Јуве. Така е, или Јувентус-Рома? Рома-Јуве. Рома-Јуве? Рома-Јуве. Дефинитивно сметам, јас многу ајде да... Јас сум инако поборник по оние местенки, да ви кажам, знам дека има многу. И би сакал да, ако ме праша некој, Рома треба да победи. Со Јувентус. Меѓутоа, Јувентус би играл за Торино, прво заради тоа што се од исти град и втора работа е што... Одигра 1-1 меѓу себе. Одигра 1-1, Торино ќе си победи, е сега се зависи, предпоставува, од Јувентус како ќе одигра. Да, влогот е шестата позиција, да. И квалификациите за Лига на Европа. Не е мал. Валенсија, Алавес... И тоа е чист кец. Валенсија веќе обезбеди пласман во Европа? Валенсија, значи, што се однесува до тој надпревар, бркат 3 бода се за останување со Севиља, го бркат Хетафе, кој ова коло игра со Барселона. А Валенсија и Севиља ќе бркат победи и Валенсија после поразот од Арсенал, веројатно вчера, би требало да се концентрира за следната година да игра во Лигата на шампионите. Е сега дали ќе биде Хетафе, Валенсија или Севиља, ќе видиме, има уште 2 или 3 кола во Шпанија, ако не се лажам. Имаше уште еден натпревар кој што може би сакав да го изиграме, меѓутоа немавме доволно. Требаше 3 тикета да направиме. Да, Гранада во втора лига во Шпанија. Да. Многу интересен натпревар, денес играат. Така. И денес решава дали у ствари ќе бидат проволигаши, не решават, меѓутоа големи значени бодови ќе би биле доколку победи денес со Тенерифе, мислам, игра. Така е. Е, сега што се однесува до Шпанија, има уште 2 кола, така да за Хетафе, значи овој све надпревар со Барселона, со тоа што последното коло го игра на домашен терен и тоа е против, не можам да видам против кого, само момент, како и да е, игра дома, што значи дека Хетафе е блиску, кој би рекол дека Хетафе ќе се бори за Лигата на шампионите, игра дома со Вилјареал. Па никој не очекуваше и Леванте да биде во опасна зона. Зона, а е. Па испада дека последниот натпревар ќе биде со Джирона, да, ќе биде тоа тежок натпревар со Джирона. А Джирона е екипа на Еузебио Сакристан, односно он е тренер, а тоа е екипа на Пеп Гвардиола. На Гвардиола. Токму така. Добри ти се информациите и 100% точни. Ајде, ние понудивме доста типови, да видиме дали ви се допадна, бирайте, дали ако бирайте. Се јавите, да искоментирате дали бар некоја сте препишеле некој тип од нас, дали нешто сме фатиле, сме промашиле. И кажете промашиле. Што сте направиле. Да. Ако сте препишеле од нас, не сте се усреќили многу. Да, па ќе гледаме следната сезона овој сегмент затоа што веќе има барање од гледачите да го поусавршиме околу типувањето и поголема интеракција. Еве, ветуваме следната сезона, ќе го усовршиме. Ќе има избене во секој случај. Така си е. Нито да истереме ова, еве, имате 8 двојки, типувајте една и со само тројување ќе си добиете ваучер. Можете да го подигнете од понеделник, за жал, не можете за ова. Значи, после надпревар, ако не, ако промашиме денеска, еве, јас сум сигурен во Монпелје, така да, ако промашиме утре, односно можете уште вечерта во инбокс да ни пишете, слушајте, луѓе, поима немате. Да, слободно може. Смените ја рубриката. Сменете ја рубриката. Иако, еве, за нема да играат четворици играчи за Сен-Тетен, меѓутоа влогот е преголем за овој тим, кој е своевремено малце луѓе знаева дека... Шампион. Не само тоа, дека во времето на Саркози, кога беше председател, се мешаше тамо, па беше еден од главните луѓе на Сен-Тетен. Значи, секојаш нешто се случува, затоа што сакал да биде
на најтрофениот клуб, тој е некој комплекс, валјда, затоа што, нели, го знаеш Саркози, Метро и Жилет. Па, добро, иначе, оние што се, како се вика, навивачи на Партизан, да. Меѓу кои су, и ти, ајде, и ја, да. Од време, ова знаат дека во Сент-Етиен бранеше еден од најлепите голмани на Партизан на сите времења, Иван Чурковиќ. Беше и капитен таму, беше шампионски тим. Така да, не знам сега што се случува. Битката е помеѓу Лион и Сент-Етиен за третата позиција која носи квалификации во Лигата на шампиони, а четвртата позиција носи Лига Европа. Ајде, Игор, да видиме кој ќе се освои ваучер. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Данијел се јаво од Велес. Повелете. Повелете. Ја мислам дека Аталанта може да биде кецукет. Добро. Пиши гор. Сент-Етиен мислам дека тешко да ќе се победи. Сент-Етиен? Да. Добро. Добро. И кој беа другите типови? Леверкузен, Шалке, Лајпциг, Байер Минхен. Или другите ги сакате? Леверкузен, Кет и Триплус, а Байер Минхен може двојка и Триплус. А Байер двојка и Триплус. Добро. Добро. Ваучер. Вие сте од Велес, имате добиено ваучер. Имате ли некој во Скопје што би го земал во ваше име? Па, имам, да. Имам. Слободно тоа. Во, од понеделник, се извинувам, од понеделник до петок, да. Од 10 часот до 15 часот, нека дојде во телевизија Сонце, ќе го чека ваучерот, вашиот ќе го добија и може да го игра, може да ви го даде. Добро, фала многу ден. Фала истина. Благодарам што се јавите. Да. Ете, имаме контрареакција за надпреварот Сент-Етиен Монпелје, што ми се допаѓа. Тоа е типувачки, едноставно. Културно не кажа, дечки, поима немате. Поима немате, да. Да видиме, можда дали следен ќе се јави да ни каже, слушај, джабе типувате, поима немате. Да, многу мотивира тоа, поима немате. А особено радува фактот... Тоа е мотивира, ја не сум погодил ниеднаш. Па добро се. Джабе ме мотивира. Не, особено радува фактот што во инбокс стигаат исто информации да се сакаат повеќе од оваа тема, па ќе видиме следната сезона како тоа ќе го совршиме на наш начин. Да, меѓутоа сме едни од првите кои почнаме, сега гледам дека да не правиме реклама на одредените обложувалници и останатите. Почнаа со некои емисии, со некои портали да се работуваат и сето тоа, меѓутоа мило ми е што почнавме први. Меѓутоа од десен ќе изненадиме. Значи дефинитивно веќе ми се вртат некои идеи во глава и мене и на Игор, така да ќе биде многу поинтересно, бидете со нас, нека игра кој како сака ќе видите како ќе биде. Така. Е, сега за сите оние љубители, еве некои информации од интернет, на сабота, односно и утре, почнува Джиро де Италија, хронометар, 8,2 километри, 1,8 километри во Брдо. Кој знае, кој возел бициклизам, кој го сака овој спорт, знае зашто зборам, почнува Джиро де Италија, односно трите најголеми трки. Пред ова имаше Лиеш, Бастош, Лиес, Парис, Рубе и така натаму, класици. За, да. Тоа беше за Джиро де Италија, за Тур де Франс и Велта. Да. Тоа беа класици кои се добра припрема за ова што ќе се случува. Е, сега жалам само што Крис Фрум нема да вози на ова Джиро де Италија, па ќе видиме, ќе биде интересно кој ќе освои розјавата мајчка, односно кој ќе биде најдобар во сев купниот пласман. Игор, имаме 10 минути, имаме интересен прилог. Може, да. Може ли да го пуштиме прилогот за одбојката и тоа е дојка? Може. Видиме дали некој ќе се јави. Режија, јаде ми се прилог. 1916 година во Соединетите Американски држави одбојка играле, верувале или не, 200.000 луѓе се играло на секаде и играле и мажи и жени. Одбојката до 1930 година се играла по различни правила, како и во тоа време постоеле само неколку турнири меѓународни. Бидејќи во тоа време се играло само за забава и рекреација. Големата популярност на овој спорт е некаде во 90-тите години, каде во Соединетите Американски држави и Бразил на големо се игра одбојка на песок, додека во 1996 година станува и олимписки спорт. Еве некои од правилата кои се додале во текот на времето и интересни факти за одбојката. Либеро или специјален играч се воведува на Олимпијадата во Сиднеј 2000 година.
поголемиот дел од одбојкарите скокаат и по 300 пати во еден надпревар. Првото светско првенство во одбојка е одржано во 1949-та за мажи, додека за жени во 1952-та година. Првата одбојкарска мрежа е поставена на висина од 198 сантиметри. Во 1930-та година за прв пат одбојка се играло 2 на 2 на песок. Првата специјална топка за одбојка е направена во 1900-та година. Одбојката е вториот најпопуларен спорт во некои држави после фудбалот. Забивање или популарниот чекан е воведен во 1940-та година. Најдолгиот надпревар во одбојката е одигран во Соединетите Американски држави во Кинстон, Северна Калифорнија, во 1980-та година. Надпреварот траел неверојатни 75 часови и 30 минути. Бугарија е првата земја која основала сојуз во 1920-та година. Фло Хајман е првата жена која добила признание во куќата на славните, инаку таа трагично го има загубено својот живот во текот на еден надпревар во Јапонската лига, во текот на надпреварот помеѓу Даи против Хитачи, била заменета и колабирала, а на својот тим му кажала да го продолжат надпреварот. После неколку моменти, само паднала и за жал трагично починала. Куќата на славните одбојкари и одбојкарки се наоѓа во градот Холуки во државата Масачусетс, а како нејзин прв член, постхумно е избран човекот кој го создаде овој спорт, Вилиам Г. Морган. Ето, се надевам дека беше интересно, видовте, односно слушнавте, дознавте некои факти кои што и вие и ние не сме ги знаеле. Особено за бугарите, како формирали првиот одбојкарски сојуз. Да. Интересни факти во секој случај. Баш се изненадив јас од многу аспекти, како тоа се развивала, се менувале правилата и така натаму, и сметам дека гледачите се задоволни од ова. Особено што Македонија има традиција за одбојка, да не забравиме кога бевме трети во свет. Така, и сега се пласиравме или на големо европско. Да, кога игра имавме тројца, па и четворица репрезентативци. Точно. Еден од них беше и Владимир Боговецки, Тасевски, Докузовски, Србиновски. Значи, таа беше една страшна генерација на Вардар, беше шампион тогаш на клуб со традиција, да, така си ја. Може да се вратиме на една информација околу Фудбалската федерација на Македонија, имале управен одбор, па да споделиме што одлуки донеле. Да не е казниш кенди? Не, за жал немаше казни, имало само дека управниот одбор на ФФМ го прифати барањето од Агенција за млади и спорт за активна поддршка на проектот Младинска картичка на АМСА. Во иднина секој носител на оваа Младинска картичка ќе може да купи билет за надпреварите во организација на ФФМ, односно надпревари на македонската репрезентација и надпревари од Купот на Македонија. Со попуст при купувањето, билетот, на билетот цената ќе биде 25% пониска, да, од утврдената цена. Па ако на репрезентација е по 100 денари карта, на 75 денари тоа е многу голема заштеда. Ќе дојдем и до тоа. Значи, тоа е следно. Управниот одбор на ФФМ ја утврди цената на билетот за финалето од Купот на Македонија. Значи, влезницата на надпреварот помеѓу Македонија, Ѓорче Петров и Академија Пандев, која се игра на 22 мај на Националната арена Тодор Проевски, ќе чини 100 денари. И сега, ако имаш картичка, ќе те чини 75 акуси. 25 денари за сенки. Да, да. И се донесена е одлука, нели, кој каде како да игра од помлади петлиња, значи, на 20 мај во 11 часот на Билјанини извори во Охрид. Петлиња ќе играат на 20 мај, значи, исто на Билјанини во Охрид. Кадетите исто така во Охрид. Младинци на 21 мај. И кадетите на 21 мај, додека пионерите исто во Охрид ќе играат на 22 мај, помлади пионери на 29 мај ќе играат во 11 часот во тренинг центарот Петар Милошевски, како и жените на 23 мај на стадионот Никола Мантов во Кочани. И фуцал ќе се игра на 1 јуни во 18 часот во спортската сала Јасмин Кавадарци. Значи, од 21 до 23 мај, тоа ќе биде шоу на фудбалот, ревија.
Е, па да, тима, значи, тима финале на купови што обезбедиле сите тие генерации, како до 1 јуни, нели, и футсал кога ќе, нели, и футсалот кога ќе добие нов шампион. И тука завршува дефинитивно се со финалите, така? Да, да. Односно на 1 јуни со футсал. На со футсалот завршува, тоа би било. Активностите на фудбалската федерација. Па не би рекол затоа што имаме и евро надпреварување квалификации за Европско со Австрија и со Полска. Добро. Да. Сега ќе видиме само дали ова... На домашен терен тоа се 6, 7, 6, 9 и како паѓа играме. Јуни? Да, во јуни. Во првата декада. Добро, јуни, јуни почнуваат и квалификациите за, на, за неки тимови, јуни, јули, кога почнуваат за Лига Европа. Во јули почнуваат тие прво чистењето, да, во најслабото, негде јули почиња. Па добро, да, тогаш почнува. Е, сега Шкендија... Ако не се лажам, Шкендија ќе биде привилегирана како носител, ќе чека послаб... Ако не ја казни фудбалска федерација. Да, послаб противник, истото важи и за Црвена Звезда, ако не се лажам, така да ќе видиме, ќе биде интересно во секој случај. Не верувам дека ќе ја казнат, со оглед на тоа што на фудбалскиот сајт све е за мене јасно од кога ја нема и сликата на покојни Петар Милошевски, така да не верувам дека Шкендија може да биде казнета во ова, во ова обкружување. Так. Иако заслужено ја освојува титулата, да, е сега. Дефинитивно, да, меѓутоа некои медиуми, знаеш како селективно за некои екипи викате и овие местеа, а за тој надпревар се тивки. Ме разбираш што ти кажувам, нели? Јас само сакам да ми верувате на градчо дека без никаква зла и задна намера. Тама е работа. Не го зборуваме за Шкендија. Шкендија апсолутно е шампион. И јас веќе 2-3 години наназад тврдам дека има најсилна екипа во Македонија. Ова повеќе, ова иронија што ја споменувам со, со казната на Шкендија поради фудбалската федерација, бидејќи до сега овие 10 15, 100 години колку имаме фудбалска федерација никога не казни, сега ќе ја казнува Шкендија, мислам, да, дефинитивно нема никаква логика. Честитки за на Шкендија, еве, на 2-3 кола пред крај за титулата. Честитки на Шкендија за титулата и се надеваме дека достојно ќе не презентира на меѓународен план. Да, имаме некаде уште минута, две до крајот на оваа емисија, мислам дека исцрпевме некаде доста информации, понудивме доста од прилози, од типови, сега колку учествуваа гледачите. Да, колку ќе бидеме успешни, не знам, ама ете ние тврдиме дека од овие 8 типови, барем за 7, сметаме дека ќе ги погодиме. Твојето се што вика? Моето тоа се вика дека од септември ќе видиме многу поинтересно. И ќе бидеме поуспешни, значи, важно за ова коло, на прво сетот вика на мојот колега, не вика ништо, меѓутоа крајот го краси делот, ете јас за некои типови сум сигурен, особено што последните кола знаат да паѓаат и доста голови, и поубаво е, а, барем за мене од оној типувачки аспект, е поубаво кога си играат во исто време сите на тоа. Може ли да кажам? Може. Ја три, од овие 8, 3 сум сигурен дека ќе бидат. Знам. Тоа е Атланта, тоа е Манчестер Сити и Торино. Торино. Јас сум за 7 сигурен. Добро. Јас сум за 7. Играјте ги моите 3 пара и не се секрете, ставете куќа, не се секрете. Така. Сите пофалби и критики на нашата фан страна Полн Погодок на Facebook, сите информации и на мејл може да ни ги испратите polnpogodok@gmail.com. Јас мислам дека оваа 49-та емисија од оваа 4-та сезона ви беше интересна и нели секоја пофалба критика ги очекуваме, особено што праќате за типуваме, погодуваме во инбокс и ви благодарам што се, што сте активни на страницата. И сега останува нели онака често е затворен емисијата. Виртуозно, виртуозно. Мене ми ја даваш. Ти благодарам, меѓутоа тоа не е фер, сепак си ти. Како да е, почитувани гледачи, тоа беше емисијата Полн Погодок за оваа недела, последна. Веќе у понеделник повторно се гледаме. Како што каже Игор, прифаќаме секаква критика, идеја и особено пофалба. Останете ни во убаво расположение како што гледате, како што сме и ние, така што до понеделник очекувам да се јавите и да ни кажете како ви помина убаво и весело неделата. До тогаш, довидување. Пријатно.